Добар ден, ученици, и добре дојдовте во училница на час по музичко образование во второ одделение. Јас сум одделенски наставник Наташа Тодоровска од Основното училиште Ѓорги Сугарев од Битола. На денешниот час по музичко образование ќе слушаме една прекрасна композиција која што се вика Перту или За тебе. Што треба да научиме на овој час? Преку композицијата која што ќе слушаме. Треба да ја разбереме содржината и пораката на песната. Треба да го откриете нејзиниот карактер. Дали песната ќе ви предизвика весело расположение, тажно, дали игрива, дали ќе не насмее. Треба да го одредиме и темпото, динамиката и видот на изведбата. Значи, време е за слушање музика. А на почетокот, малку преку фотографии, ќе ве воведам во композицијата и во она што се зборува во неа. Да се биде различен е норма. Погледнете фотографијата. Што вели ова момче? Знаеме дека сме различни. А ова девојче? На прв поглед не сме како другите деца. Да се биде различен е нормално. Хајде сега да разгледаме оваа фотографија, оваа слика и да видиме дали има некаде разлика, дали насмевката има иста на овие дечиња, дали има разлика во насмевката на овие три прекрасни девојчи. А дали се различни во нешто? Во бојата на кожата, во бојата на косата, а насмевката, таа е иста. Дали не е убаво кога заедно си играме? Погледнете фотографијата и што ни зборува. Различни дечиња, момчиња, девојчиња, различни по изгледот, но не и во насмевката. Што можеме сите да правиме, иако сме различни? И ние можеме да учиме, да читаме и да пишуваме. Погледнете го ова момче. Што прави со помош на прстињата? Како чита, а мижи? Гледам и читам со помош на моите прсти. Ова е детенце кој што има оштетен вид, но тоа не го попречува да може да научи да чита и да пишува. А ова девојче, кој што се наоѓа во училница, заедно со своите другарчиња, читам од книги и можам да користам компјутер. Ова е девојче кој има попреченост во движењето, но тоа воопшто не ја попречува да биде еднаква со другите дечиња и да учи заедно во училница. Што можеме уште да правиме? Погледнете и ова фотографија. Додека за некои дечиња е многу лесно и едноставно да ги изговарат гласовите, други дечиња треба повеќе да вежбаат за да зборуваат, за да ги кажуваат правилно гласовите и зборовите. Но се прави со вежбање и со упорност и трудолюбивост. А ова девојче што прави со своите прстиња и дланки? Разговарам со помош на моите раце и користам знаковен јазик. Таа има попреченост во говорот, но тоа воопшто не и попречува да може да комуницира со луѓето со помош на знаковен јазик. Што можеме и знаеме? Самата фотографија кажува што може. Моите цртежи го красат картчето по ликовно образование, бидејќи омилен предмет на ова девојче е ликовно. А ова момче? Јас научив да свирам на клавир, значи воопшто нема потешкоти да го научи свирењето на клавир или некој друг инструмент, ако има желба за тоа. Што можеме и сакаме да правиме? Сите заедно. Многу сакам активности со коцки и други предмети од математичкото картче, затоа што тоа ме исполнува. А ова девојче?
Јас сум многу љубопитна и сакам да истражувам. Значи, сакаме исто и математика и истражувачки активности. Но сите заедно сакаме да спортуваме. Сакаме да другаруваме. Сакаме да се надпреваруваме. Да победуваме и да се радуваме. Затоа што спортот не обединува. Но сега сме на час по музичко образование. Време е заедно и да пееме. На посочениот линк, кој што ќе можете да го пребарате, додека, кога ќе дадам насоки, се наоѓа една прекрасна композиција која што се вика Перту или преведена за тебе на македонски јазик. Содржината на песната се наоѓа во овие две срциња. Првата строфа е во црвеното срце, а втората во жолтото срце. Јас ќе ја прочитам содржината, но во меѓувреме ќе се обидам да ја пуштам композицијата за да можете да ја слушате. Да слушате мелодијата. Колку многу за тебе е доволно за мене. Раката ми ја подаде, еве те сака. Рака ти подавам јас тебе, силно да ја држиш. Оди, трчај, летај повисок. Животот е убав кога сум со тебе. Осветлени сме под небото со звезди, во илјадници бор. Денес снегот паѓа со илјадници трошки љубов. Сликата имам во срцето, мене ми плачеш, за убавиот живот дај ми нешто. Доколку во позадина ја слушавте композицијата и сигурно ви побуди внимание и желба да ја преслушате, го пребарувате линкот кој што претходно го покажав и ја слушате цела композиција. Потоа се враќаме повторно на видеото за да одговораме на прашањата поврзани со композицијата. Уживајте во мелодија. Се надевам дека ви се допадна, бидејќи сега продолжуваме. Видна изведба. Спорувавме на часовите по музичко, дека кога пееме само, без придружба на инструмент, се вика вокална музика. Ако слушаме само инструменти, а нема пеење, нема гласови, тогаш станува збор за инструментална музика. Но кога во исто време слушаме и мелодија, изведено исполнето од инструменти, но и гласови, станува збор за вокално-инструментална музика, а што откривме слушајќи ова песна? Дека станува збор за вокално-инструментална музика, изведена од детски хор, но и пропратена со инструменти. Значи, видна изведба, вокално-инструментална. Каков карактер има песната? Ајде, додека ја слушавме, какво чувство побуди песната во нас? Весела, тажна, игрива, ненасмеа. Песната беше весела, бидејќи изразот на дечињата, они што го пееа, ни пренесуваше едно весело расположение. А какво темпо и каква динамика воочекме во песната. Додека слушавме песната, видовме дека не е ни многу брза и многу бавна, и тогаш велиме дека имаме умерено темпо и умерена динамика. Значи, ни многу високи тонови, ни многу ниски тонови и затоа велиме дека песната е вокално-инструментална и исполнува детски хор. Таа е весела песна со умерено темпо и динамика. Што ни укажуваат деца овие фотографии? Зошто ја слушавме оваа песна? Оваа композиција е посветена на дечињата со посебни потреби, на дечињата на кои што им е потребно дополнително внимание, посебна настава, грижа, но пред се многу љубов. Бидејќи додека некои работи ние многу лесно можеме да ги направиме, за некои луѓе, за некои деца,
за изведување на тие работи, нив им треба многу поддршка и помош. Но да се биде различен е нормално. За да се променат нивните животи, треба да го промениме нашиот став и да сватиме дека сите сме исти. И да завршиме со нашиот Тоше, нашиот човек со големо срце, кој што најмногу помагаше и голем дел од своите песни ги посветуваше на дечињата со посебни потреби. Преубаво е чувството кога знаете дека некој дете спие поубаво само поради вас. Преубаво е деца чувството кога сите подеднакво се почитуваме, сите се разбираме, сите се помагаме и сите се сакаме. Уште еднаш, очекувам да ја преслушате песната, затоа што не само што кога ја слушате и кога го гледате видеото, ширите љубов и учите да сакате. Ви благодарам на денешниот час и се гледаме во следна прилика.